Петото годишно време на Сашо Димовски и невидливи љубови на Владимир Јанковски. Ова се имињата на романите и нивните автори лауреати на овогодинешните Рацинови средби. Жири комисијата која одлучуваше за доделување на Рациновото признание реши годинава 20 автори да ја понесат наградата за како што стои во образложението, компактните, прецизно артикулирани и во секоја смисла маркантни романи. Оценувајки дека овие две сосема дивергентни матрици, ама и неспорно вибрантни романескни варијации на љубовна тема, интензивно ги поврзува токму она што навидум и ги разликува, дури и ги разделува, жири комисијата едногласно одлучи дека е најсоодветно Рациновото признание за 2016 да им биде доделено вака како што им се доделува екс екво. Добитниците на Рациновото признание Димовски и Јанковски задоволни за добиената награда, велат дека во исто време ова представува и обврска за уште поголеми достигнувања во понатамошната творечка работа. Убавото нешто кај секоја награда кога ја добива некој автор е тоа што во следната книга мора да се обиде да биде подобар и подобар, затоа што наградата никогаш не треба да значи за окружување, туку треба да значи мотивација за пишување на следната книга, за освојување на некој друга дополнителна вредност. Да се носи награда која го чествува и го велича неговото име, а подразбира да се живе и да се мисли, да се расудува и да се гради, да се создава едновремено во духот на она кое што Рацин го поставува како стандард, а тоа е еволуцијата на мислата во насока на создавање нови полиња на промислување и на пласирање на мислата. Професор доктор Борислав Павловски од Хрватска пак годинава е добитник на почесното Рациново признание. Наградата се доделува за промоција и афирмација на македонската литература, книжевност и култура. Долгогодишен професор и шеф на катедрата за македонски јазик и литература на истиот факултет. Објавил повеќе научни трудови и книги, како и две авторски антологии. Од македонски јазик на хрватски превел 21 драма, како и 13 репрезентативни македонски романи. За својата научна и наставна дејност го има добиено медалот на Филозофскиот факултет од Загреб во 2000 година, а во 2008 година Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје му го доделува и звањето почесен доктор на филолошките науки, доктор Онорис Кауза. Од локалната самоуправа, која веќе втора година ја делегира надлежноста за организирање на Рациновите средби на Сдруженијето ФАЦ Тоби, се задоволни од начинот на функционирање. Градоначалникот Чадиев вели дека е мощно важно секоја културна манифестација да го задржи својот сјај и да се надградува, бидејќи Велес бил и ќе остане центар на културните збиднувања. Општо е задоволството овој начин на како што се изведуваат овие две години Рациновите средби. Има подршка од граѓаните, што е за нас најбитно, има подршка од луѓето кои што се занимаваат со пишување, нели? Има подршка од целокупната јавност. Тоа говори дека сме направиле прав избор и покри тоа што секогаш кога имаме нешто ново се јавуваат скептици, размислуваат поинаку од нас, меѓутоа затоа сме ние тука да го поддржиме тоа што е поразлично, поприфатливо. Јас само можам да им честитам на организаторите за овој начин. 53-тите Рацинови средби ќе се одржат на 9 и 10 јуни, кога на добитниците на Рациновото и почесното Рациново признание, но и антологија на болката и Напиши љубов во 140 карактери, ќе им бидат врачени наградите.